Стигнавме во Франција. Ајде, луѓе! Не знаеме дали ќе се сместиме. Флопи Бирд саат. Шо играш? Флопи Бирд. Флопи Бирд. Саат. Леле, не, озбилно. Леле, стварно. А ти шо мислиш дека ја правам во авион 3 сати? Од најнов саат да си го фрлиш во канта. Моментално е 10:40, стигнавме на аеродром. И на носи карти, ќе играме, како се вика? Не е битно, битно ќе играме карти. И еве, ајде, Мате, влечи една карта и Можеме од било каде или? Скроз што сакаш. Е, О, како се Еве со дали ќе бидам брз. Совче. Ја ми го начука, па. Челендж за Сања, да скокне на пред снова. Ајде, Сања. Совче, не дај вакви челенџ. Довадам ово. Стигнавме во автобусот. Добре. А? Добре, добре. На време. Леле, Марто, нека легнам он. Абе, каде со седиште ова? Не, нешто е расипано, не се крeva нагоре. Стигнавме во Франција. Импресија од триумфалната капија? Многу е триумфална. Убава. Ама ја имаме и у Скопје. За 30 минути ни е возот до Лион. А ние имаме 12 станици, 28 минути до таму. Стигаме? Па мислам дека да. Па, ќе биде трчање. Нас ли се сомневаш? Мате не води, така да веруваме дека ќе Ајде, луѓе! Е, не, железничката, без заебо. Таму треба да идеме. Gare de Lyon. Океј, thank you. Мерси, треба само. Абе, како мерси, бе? Ајде, еве го, еве го, ајде. Have a good trip. Thank you. Добро, го стигнавме. W H. Стигнавме да не ми Да, 7:23, таман на време се стигнавме. Дури и џебе брзавме. На крај испадна да не мора да трчаме по автобус. Автобус. На крај испадна да касни возот 20 минути за џабе трчав. Моментално е. Не гледам дали гледам, бе, мате. Не гледам дали гледам. Многу е светло, чекај. Моментално е 8:50. Немој толку блиску. Мисля, воз, али возот не вози. Не знаеме дали ќе се сместиме во нашиот смештај, бидејќи возов стои. Ние треба да се чекираме за 1 сат, а имаме до смештајот уште 3,5 сати. Колку време? Сати, па некои 2 сати. Па како цело патување отиде од почетокот што ги скратија Лион картите до денеска, секој ден нешто се деша. Значи, тој Hyrox не треба да го правиме. Леле, фала Богу. Сања, покажи колку стигнавме. Фала Богу. Покажи колку стигнавме. 10:13. Чекај, чекај, а во колку тргнавме сабајле? Во 8:20. И уште не сме стигнати. Уште не сме стигнати. Со овој ранец баш ка немаш гајле. Кај си, бе? Чекај, праша. Да, ништо не се гледа, не гледа рака. Има една Македонија. Ајде, доручокот е готов. Здрав, бече. Или сакате тука да го дадеш? Ти мисли нормално, како некој може да некој вака да разбуди? Пред Hyrox-от има јадење. Ајде, сега седнеме печени јајца. Частат мажите. Е, во нашата дневна соба све се гледа тука. Имаме и наша сауна, тој сауната да ја видат само. Своја сауна која уште не сме испробале. Чекаме Uber. Uber. Uber driver. Значи, стои чатот, Мартин, како сам се пишува, окей. Hello, hello. Ти вие сте 2:10, така? Мартин не може да дочека. Мартин се према, ја. Hello, hello. Е, си. Здраво, се осеќаш? Не знам. За колку време мислиш дека ќе завршиш? Сат и 12, 13 минути. Сат и 12, 13 минути, да. И ја мислам под сат и 15. Ти имаш трема? Нема, нема прв Hyrox да има трема. Трети во 7 дена. Но тоа не го спречи Гордан апсолутно да изгази и на оваа трка со Мартин, и тие се првите што го скршија мразот и почнаа. Пепел, 3:37 е лудница. У живот нема истрчано толку. Ајде, силно! Тоа подоцна го свативме дека е поради пократок прв круг, околу 800 метри пред првата станица. Распоредот ни беше прво сите машки парови, Гордан Мартин и браќата Златевски, кои беа солидни. Вежбите им беа одлични, а трчањата и не баш. Но ќе се вратиме на тоа понатака. Кога сме кај вежбите, добра работа е што за ништо не добивме пенал. Сите беа усовршени и немавме никаков проблем со судиите. Can you hear them bells ringing? Down on there's an angel singing. It ain't over till it's over. It's a cold day, about to get colder. I was raised by a fire, tension's getting higher. Glory's within my reach. Aiming for the sky like a rocky mountain high, and there ain't nothing that's gonna stop me. Can you hear the thunder roll? So bona fide, you can't ignore. So bona fide, you can't ignore. Како? Многу тешко. А, многу тешко. Андре, како? Брат, на брписот ондека се изгаси, црна слика. Викам, како ќе продолжам уште четири вежби? Задоволни? После момците, на сцена стапија девојките. Првиот пар, Надица и Меги. Одлично започнување, прогресивно качуваа темпо и ги демолираа вежбите. На брпис и след пуш беа меѓу првите 10 двојките, што е стварно страшно и одлично. Како двојка беа одлични затоа што беа микс на сила и кондиција и се покриваа во вежбите и трчањето. Hit me like a tidal wave. Hit me like a tidal wave. Like a moth that's drawn to a flame. Hit me like a tidal wave. Веднаш после нив ни беше и вториот женски пар, или Анастасија и Нина, кои исто така имаа одлични резултати на вежбите, со нивна најдобра вежба брпис. И можам да кажам дека скоро на сите парови од фитин најдобра вежба ни беше брпис. Сепак се исплателе после толку траење на тренинг. А кај девојките, Нина и Анастасија, фала Богу дека после брписот најдобра вежба беше исчекори, што е многу нормално после толку многу тренинг на нозе и тоа се исплатеше. Трчањата беа поспори, но секогаш има простор за напредок. Like a moth that's drawn to a flame. Hit me like a tidal wave. Hit me like a tidal wave. Лејло! Доволна? Па да, не е лошо. Колку? 1:20? Yeah, let's see how you do under pressure. И тренерите на крај. После цел ден бодрење, спремни бевме да згазиме. Кога е трчањето во прашање, многу од нас имаа проблем со GPS. Поради тоа што бевме во внатрешен дел, мислевме дека дури и пребрзо трчам. Па намерно успорувавме, за на крај да видиме дека GPS-от или саатот не заеба малку. Без разлика на се, апсолутно сме презадоволни. Кај мене и Сања, секоја вежба ни беше во први 100 од илјадници парови. А на брпис бевме трето место од сите парови. Секоја чест искрено за мојот партнер Сања, која даде се од себе и згази. If you know, then you know. Suited up, bitch, my whole team do the same. Don't you forget who created the game. Ready for war, I was born with grenades. The trenches where soldiers are made. Let's see how you do under pressure. Let's see how you do under pressure. Give 'em a name to remember. Сепак добри тренери испадна. Оправда, многу беше. А лово, како имаш? И вака гоње иско. Немаш да гаѓаш, само треба маца повише. Ај, да, секој ти го рачуна. Секој. Речеш 30 кила колку мењат, али многу мењат, затоа што они прават со 100, ние со 150. Тоа се 50 кила од санка. Плюс оние фармерите, леле, ми се, ја у теретана, трчам со тие зелените. Сега ги земам, леле. Не може да се помрдне. Жи ми се. Average run ти е 4:46, Сања. Ајде ти доста со ова резултати, бе, брат. Ај, о, и ти со камерата. Веќе е оспалена, не па за два дена. Да скокам? Анастасија, не иди многу далеку. Нема да фати камера. Ајде, дечки, живе. Ајде. Cheers! Ти кажам една идеја, да идеме у центар. Си крстиме Five Guys и после се качиме у тоа катедралата горе. Тоа е исто многу познато. Од преска викаме дајте идеја, дајте идеја, не даваат идеја. Еве, јас ја јаде. Што е ова, Хајрук Стортен? Ај, сликајте се на сканиве, не можам да ги гледам. Надица, мора да се сликаш тука. Застанувај одма да се сликаш. Застанувај до одма. Одма мора да се сликаш. Што е тоа? Шо 99% не го купуваш за себе си, го купуваш за друг. Као многу најретко седни го купуваш за себе. Поклон. За себе си поклон, уште нешто. Не знам, Сања. Ај, Мартин, не го купуваш за 99%? Не го купуваш за себе, го купуваш за друг. Но за обични работи не мора да можеме. Поклон. Подарок. Себе си купуваш. Кажав, ама не. Тања, кај ти тргна прашање? Го прочитала Сања на Инстаграм. Повче. Ау, помани, ле, ле. Ле, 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 ле. Е, кој е паметен од друштво? Немој да победиш. Браво! Ајде!